Вашиот став е, сакате да бидете и против, истовремено, и да не ги загубите привилегиите на власта. Значи, многу е битно тука да разјасниме, уствари, што се случува. Оваа циркузијада тука у собранието, всушност, е за вие, значи, тоа се трите, не само вие, него трите мали партнери што се у владата, значи, вие, ДОМ и ЛДП, да си ја исперете совеста, тоест да бидете у ситуација утре, ако сакате и сами да идете на избори, истовремено да бидете против, а истовремено да бидете за и да не ги изгубите, значи, привилегиите. Во овој политички момент, гласање против и мафтање со овие глупости тука, значи со некои заклучоци кои што знаете дека нема рамката да ја проверат, не, променат, пардон, не вредат ништо. Кој е тука политичкиот момент? Која е вашата политичка сила? Да излезете од власта. Вие, ДОМ и ЛДП, имате четири пратеника. Вие, ако сега излезете и речете дека ќе излезете од власта, ако ова помине, у тој случај, само у тој случај, власта ќе ретерира. Само у тој случај. Затоа што овие тука тендераши и родената мајка би ја продале. И нема да застанат, освен ако фотелите не им се во прашање. Каков интегритет? Каков интегритет? Полжеви имат поголем интегритет. Мекотели имат повеќе рабет. Ништо, освен закана за излегување од власта, не вреди пет пари у овој момент. Си ги перете гревовите како Понти Пилат тука. Значи, јасно и гласно. Или кажете дека ќе излезете, или не го замајувајте македонскиот народ со овие глупости, со мафтање тука со хартии.